но тоа забележено последните неколку години во корелација со овој тренд на паѓањето на каматните стапки глобално и регионално и кај нас, се повеќе физички лица се охрабруваат и купуваат околу половина од прометот, што го имаме, например, во последниот период, се должи на купување на македонски физички лица во овие главни компании што се предуваат на берзата, тоа е во нашиот индекс МБИ 10. Кај нас има доста котирани банки, имаме неколку други компании од фармацевска индустрија, од градежништво, од телекомуникација и така да. Има промени позитивни во тој правил. Од аспект на користењето за финансирање на компаниите, тука работите идат поспоро. Не само ние, туку и пошироко во регионот, берзите и пазарите на харти од нас, не може да се пофалат дека компаниите ги користат во голема мерка, пред се банкарско финансирање продолжува да биде доминат. На што се должи тоа? Не сака да бидат транспарентни или тој менталитет? Јас да се бирам газда, да не делам со некој друг, дури партнер не ми треба. Или треба дивиденди да дава таа сушност? Работат самите против себе. Ако имаме предвид дека поскапо е да земат кредитот, колку со докапитализација да обезберат капитал и за развој. Па видете, ова е прашање за милион долари. За милион долари дефинитивно. Прво, каме е ситуацијата само кајна, така туку го поголемиот дел од овие поранешни нели плански стопанства или порано како ги нарекува земји во транзиција, значи слични, дури и во земји кои што под некои економски индикатори се далеко поразвиени него Македонија, како Словенија, како Словачка и така натаму, дури во некои сегменти дури и полоши статистички гледано, значи постои тој страх кај компаниите и кај доминантните собственици на компаниите за да не се разбодни собственичката структура, лесно добиваат кредити. Банкарскиот сектор, повторно не само кај нас, не би пошироко е многу капитализиран, ликвиден во последните години и без проблем тие добри компании се финансираат така. Дали има или нема трошок при финансирање на средства? Има трошок во делот на тие еднократен трошокот и тука е предност. Значи, вие како компанија кои соберате средства, еднаш имате некој трошок за консултанти, за некакви провизии према институциите и после немате трошоци. Но тука е, да речеме, некоја анализа што го прават компаниите и углавно одат на банкарско финансирање, веројатно во некои услови на поинакви нивоа на каматни стапки, тоа ќе се промени. Имавме неколку разбойни фази и нашата берза и другите во регионот. Во 90-тите години углавно бевме инфраструктура за приватизацијата, па потоа за концентрација на собственоста, па пред 10-тите години беше оној бум, пред да се вклучи финансиската криза, па потоа долго траеше тој посткризен период и на последните години имаме раздвижување, позитивен растот на прометот на цените и веројатно се создаваат услови и овие работи да ги имаме во реалноста и уште нешто што би сакал да кажем, и генерациите се менуваат што е потребно. Значи, веќе имаме и предприемачи и инвеститори кои се помлади, кои што веќе израснале во овие пазарни услови, веројатно они полесно ќе носат одлуки во овој правец. Институционалниот аспект, и тој може да биде, кошчица може да биде и двигател. Со даносите се средили тоа, кое што беше дестимулирачки? Се одложи за уште известен период од даночувањето на капиталните добивки, така во тој институционален фискален амбиент повално е окружувањето во момент. Околу регулативата, потребни ли се измени? Еден закон за трговски друштва има нови директиви, а имаме американско корпоративно искуство кое што е многу полиберално и повеќе погодува на компаниите кои што сакаат преку берза да се развиват. Па имаме дигитална ера која што увозможува и скокање на банките, виртуелни начин на финансирање. Еве, вие промовиравте една платформа краудфандинг. Клучните предизвици не се во регулативата. Ние инако се наоѓаме како пазар пред едно целосно хармонизирање со европските директиви, се очекува во наредниот период тие закони да се донесат. Оваа година, заедно со нашиот регулатор Комисијата за хартиот бизнес и со помош на Европска банка, ќе одиме кон ревизија на Кодексот за корпоративното управување на котираните компанија. Но, исчекорите потребни компаниите почесто да се финансираат преку пазарот, а инвеститорите уште повеќе да вложуваат, се не во сегментот на само регулативни подобрување и пречки. Значи, треба тука некоја ферментација и на менталитетот, на навиките, на похрабри одлуки, ошо рекоја, промене на
генерации. Како да се стимулираат граѓаните кога немат сигурна заштита? Имаме многу примери кои што завршуваат на суд, судот или не знае што да прави, носењето на одлуките го одложува, или пак се случуваат силни влијанија на оние кои што се доминантни во компанијата. Загатнувате многу битна тема, особено затоа што случниот закон за ефикасно функционирање на акционерството, законот за трговски друштва, инфорсмент на тој закон, односно спроведување на тој закон е во судската власт, и тука зголемувањето на ноу-хауто и на судиите во делот на судење на овие спорови врзани со акционерството, акционерските права, многу битно, бидејќи еден од основните услови за ефикасно функционирање на пазарот на хартија од вредност е владењето на правото, како и во другите сегменти на економијата. И ние како тренинг центар имаме одредени обуци, тие се отворени за сите и во судството. НАТО 2008 беше болно искуство после Букурешт. Тоа беа критички точки и за акционерството, пред и после тоа. Сека влегуваме во НАТО, ќе влие ли тоа на берзата? Веќе влие подолго време, да речеме, на берзата. Инвеститорите ги антиципираат идните случувања, оптимизмот од овие позитивни случувања во евроатлантските интеграции во последниот период се чувствува известно време. Минатата година нашиот индекс главен MBA 10 порасна за над 30% и претходната година имаше значаен пораст, се должи и на овие позитивни перцепции во нашиот речник, тоа се вика позитивен пазарен сентимент на инвеститорите, кои овие неекономски и политички случувања ги вградуваат. Имаме ли ние пример, добра идеја да ја препознае некој, па да емитува акции и на тој начин да собере капитал? Примери постојат, но на прсти се бројат во целиот регион. Условно, сите економии се банкоцентрични, но во Бугарија и во Хрватска, по некој успешен пример за издавање на акции и финансирање преку пазарот има. Кај нас се уште чекаме првата успешна приказна.